Последните три учебни години во југоистокот се испишани околу 700 ученици само од петте поголеми општини. Просветниот инспектор во општина Струмица Зоран Узунов вели дека од 50 до 70% од испишаните ученици се селат од државата. Останатите се испишани поради други причини. Имаме сознание дека 1 до 1,5% од учениците се испишуваат. Значи, во број како кажеме дека од 5000 ученици во основното образование, 1% би биле 50 ученици или 2% би биле 100 ученици. Депресивна и политизирана средина во која нема перспектива. Вака струмичанецот Лазо Илиевски ја опишува македонската реалност и причината зошто втора година живее во Америка. Долани во Македонија работел по две работи и едва сврзувал крај со крај. Смета дека заменувањето од државата е најдобрата одлука што ја донел. И јас сум во оној период транзициски што се вели, каде што постојано се надевавме дека ќе се случи нешто добро во оваа држава, дека добро сега овие ќе направат да биде подобра оваа власт, но постојано се полоше и полоше. Едноставно, кој ќе размислиш од гледна точка на човек кој што сака да створи една фамилија и да има фамилија, размислуваш како ќе одржуваш ти таа фамилија во вакви услови каде што буквално се е распаднато. Наиселена во југоистокот е пограничната општина Ново Село. Таму има децениска традиција на печалбарство, но последнава деценија селата се рече се испразнети. Тоа е многу жално да кажеме, нели? Нема млад кадер, јас сум 58 години. Од там надоле ретко има човек, нели? И тие се па по 35-40 години што се пред заминување, да кажеме, чекат бугарски пасоши да бегат. Нема народ. Поради неадекватната ова наша, да кажеме, трговија и политика што се воле. Најдобар пример за иселувањето е село Мокрино. До пред 5 години во тамошното училиште учеле 20 ученици. Оваа учебна година има само 4 ученици од прво до петто одделение. Веде градоначалникот на општина Ново Село Горан Цветков не сакаше да зборува за иселувањето во неговата општина и колкав е бројот на иселени семејства во последниве години. Вели дека немал дозвола од институциите, но не прецизираше кои институции дале таква забрана. Според Светска банка од Македонија се иселиле 25% од населението. Според последниот попис во југоистокот има околу 200.000 граѓани. Според тоа, во овој регион во моментов живеат помалку околу 50.000 граѓани.